Поздравувам собирот во организација на граѓанска иницијатива од името на ОМО Илинден, Пиринска Македонија и лично од мое име. Ние, Македонците во соседните држави, нас не мачи тоа што сме преживувале маки, тортури, прогони, затвори. Ете накратко мојот личен живот со години, мојот личен живот е положението на сите Македонци во Бугарија. Од малечко сум поттиснуван, не смееш да кажеш че по народност си Македонец. Во училиште влезнеш, учат те бугарска историја, налагат ти. Нема Македонци и македонски јазик. Така моето детство е поминало оштетено. Дојде времето, создадовме ОМО Илинден. Почнаа поголемите притисоци. Тормоз во семејството, работата, мачно се наоѓа работа. Кога сум бил вработен, през 3-4 месеци сум добивал плата. Полицијата е влизала тајно во мојот дом и ма се взимали записи на DVD дискове и документи водени од мене во врска за ОМО Илинден. Пукаа врз мене, дали искаа да ме сплашат или да ме убијат, не знам. Во моментот се водат две судски дела, прават ми психички тормоз, заплашуваат ме, ќе ти расипеме семејството. Ете, тако е животот во Бугарија. Како македонска национална организација, ОМО Илинден, сме испраќале документи до бугарските влади, до Бугарското собрание, со искане во Пиринска Македонија да изучуваме македонска историја, да ја изучуваме на македонски јазик, да имаме македонска црква и радио и телевизија на македонски јазик. Одговорите: нема Македонци, бугарската конституција не дозволува. Некој, откако дојде такво незнајно положение за името на Република Македонија, договори за добрососедски односи меѓу Бугарија и Грција, може од напрегнатост да доживеат инфаркт. Како да сме спокојни? Како ли да доживуваме тортури и на крај да потклекнеме на последните опити на нашите порубувачи да не уништат? Да се обединиме во една македонска национална програма, да си го заштитиме македонскиот идентитет, македонскиот јазик и нашата единствена држава Република Македонија. Подкрепуваме една декларација подготвена од денешниот собир за заштита и неоткажување од македонскиот идентитет и македонски јазик и виковитото име Република Македонија. Декларацијата да се испрати до меѓународните организации, до владите на светските сили, Бугарија и Грција. Ви благодарам.